Како банка посветена подршки развој на спортот, како информација на нашата земја преку спортски успеси, со овој договор го обезбедуваме нашето место како генерален спонзор на Одбојкарската федерација. Да се биде генерален спонзор на машката сениорска репрезентација представува огромна чест и привилегија, особено што за неколку месеци ќе ги браниме боите на нашата земја во Европско друштво. Кога има два победнички тима, успехот е неизбежен и затоа многу веруваме во оваа наша соработка, а ние од срце им посекуваме голем успех и подобрување на резултатите од претходните натпреварувања. На вистина, една голема благодарност до НЛБ Тутунска банка, како една од поголемите компании во Република Македонија, обштествено одговорна, и со овој чин и со оваа пресконференција нивната обштествена одговорност продолжува уште на повисоко ниво, а ние како федерација ветувам дека со нивната поддршка и финансиските средства и овој договор дека ќе обезбедиме подобри услови, ќе дадеме многу повеќе и ќе му овозможиме на овие репрезентативци на вистина да стигнат до врвот.